Хашим Тачи на разпит во Хаг пред специалното обвинителство. Косовскиот председател се соочува со обвинение за воени злосторства, извршени за време на конфликтот во Косово. Покрај Тачи, обвинет и поранешниот председател на Косовското собрание, Кадри Весели, и уште неколку други лица. Од обвинителството велат дека Тачи и Весели во изминатиот период постојано се обидувале да обструираат и подкопаат работата на специјалните совети, со цел да не бидат покренати обвиненија против нив. Косовскиот председател, кој пред седиштето на судот беше пречекан од десетици приврзаници, признава дека можеби во минатото биле направени одредени политички грешки, но и дека во ниту еден момент не било прекршено меѓународното право. I am ready to face the new challenge. Подготвен сум да се соочам со новиот предизвик и да победам за моето семејство, мојот народ и мојата држава. Никој не може одново да ја напише историјата. Ова е цената за слободата која имаме денеска. Верувам во мир и помирување и правда. Верувам во диалог и добри односи со сите соседи. Председателот на Демократската партија на Косово, Кадри Весели, вели дека заедно со Тачи ќе излезат како победници во битката која водат со судот. Оваа битка за Косово ќе биде триумфална, во која повторно ќе бидам со мојот брат во војната, Хашим Тачи. Затоа што нашата ослободителна војна исто така беше исправна и триумфална. Сонцето повторно ќе изгрее. Напиша Весели на Фейсбук. Жителите на Косово пак со поделени мислења. За едни не е направено доволно во борбата против криминалот во државата. Други пак сметаат дека одлуката на обвинителството представува неправда за целата држава. Специјалниот суд го направи она што требаше, но тоа не е доволно. Мислам дека треба да се направи повеќе за да се казнат оние кои извршиле воени злосторства. Лошо, навистина лошо. Каде се обвиненијата против српските злосторници кои го убиваа овој народ? Специјалното обвинителство во Хаг покрена обвинение против председателот на Косово Хашим Тачи, поранешниот председател на Косовското собрание Кадри Весели и уште неколку други лица и сите се сомничат за злосторства против човештвото, убиство, прогони и тортура. Во обвинението на судот се наведува дека Тачи и Весели сносат кривична одговорност за речиси 100 убиства, а меѓу жртвите има косовски албанци, срби, роми, но и политички противници.